добар ден. Нова свежа енергија и нова свежа доза на информации се карактеристиките со кои што денеска ве поздравувам и се надевам дека понудата од наша страна како фактор здравје ќе биде задоволена во однос на вашата љубопитност. Бидете и денеска во однос на информациите и гостино чие што представување следува во продолжение. Денешната емисија Цисти во Бубрези ја опфаќа субспецијалност или гранката нефрологија од медицината која што ги следи состојбите и болестите на двата органа или еден од петте витални органи во човековото тело, веќе споменав Бубрезите. Денешната тема во однос на информациите, начинот на детектирање или диагностика и третманот, ќе ја разговараме со доцент доктор Игор Николов, субспецијалист нефролог од јавната здравствена установа, Универзитетска клиника за нефрологија, дел од клиничкиот кампус Мајка Тереза во Скопје добар ден, добро дојдовте, како сте? Добар ден, благодарам Илија, секојаш пријатно во вашето студио. Одамна не сме се видели и веднаш на почеток, бидејќи зборуваме за патологија која што не сме разговарале, предпоставувам и во вашата амбуланта, но и кај колегите на нефрологија е многу честа како појава во однос на застапеноста така кај нашата популација. Па добро, често се случува да имаме пациенти кои што имаат е, некако вид на цистична болест или некој вид на цисти, Uh, овие пациенти доаѓаат кај нас uh, во обичајно упатени после одредена симптоматологија која што е манифестирали или на матичниот лекар или на својот матичен интернист. Uh, се упатени за uh, доиследувања и следувања и евентуално понатамошен, понатамошен третман или пак доколку треба следење на состојбата. Спецификата е тоа што практично uh, можеме генерално да ги поделиме пациентите на две големи групи. Едната група се оние кои што имаат спорадични цисти, случајно откриени цисти, некаков случај наод кој што се појавил на систематски прегледи, контролни прегледи и така натаму, или оние група на пациенти кои што практично ја имаат оваа болест која што може да биде како дел од едно наследство семено, генетско, И така на то. Таке зборуваме во продолжение многу повеќе. Благодарам уште еднаш за вашето присуство, а доколку вие сакате да бидете во контакт со Фактор здравје ве поканувам во продолжение да останете со нас и да ни се придружите со ваши јавувања. 6091924 и 609925. Добро дојдени сте вие со вашите прашања денеска во контекст на темата Бубрежни цисти, тема која што ќе продолжиме да ја разговараме со доцент доктор Игор Николов, субспецијалист, нефролог. Професоре, бидејќи да кажавте, ова е многу честа патологија и пациентите се делат на две големи групи, оние кои што случајно ги наоѓате со цисти и оние кои што ги следите во принцип или во основа да објасниме какви творби се цистите и покрај генетиката, кои други фактори се предиспонирачки за нивна појава. Вака се, генерално треба да се каже дека постојат заболувања кои што се е, реков наследуваат, тоа се така наречени е, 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 адултни адултна полицистична бубрежна болест и се манифестира кај возрасната популација. Обично се наследува доминантно, имаме е, рецесивна полицистична бубрежна болест. Полицистична значи дека има повеќе цисти. Ние ги дефинираме како полицистични оние болести кои што имаат повеќе од осум цисти, во, во, еден бубрек. Обично полицистични наследните болести се а, манифестираат на двата бубре. Е сега, втората група, како што ги, ги спомнавме, се луѓе кои што се, кои што се развива циста или на еден, на еден, на еден, бубрек, а, која што со текот на времето може да прогредир, може да, да стои со иста димензија, може да расте и може да порасте до една поголема димензија, која што во тој случај дава нелагодност во почетокот, а подосна дава и болки. Е сега, и правени се повеќе испитувања кои се причините зошто цистите растат како кои се причините за нивното растење така да неколку фактори потребно е да се исполнат потребно е да биде да исполнат да, да има течност во до цистата која што ќе притиска и со самото притискање на течноста и епителни клетки кои што се околу кои што градат градат цистата плус дополнително доколку имаат еден од тие епи, епителин 1 е, како тоа е еден протеин или гел или дел од еден ген практично растењето на цистите е олеснато и е овозможено. Е, сега, е, улогата која е? Улогата на матичниот лекар, на матичниот интернист или на оние кои што се радиографисти, односно оние кои што ги гледаат цистите нехо, е евентуално да се следат да се следат димензиите на цистите известен временски период, обично на 6 месеци еднаш, да се прави е, компарација, да се прави крива на нивното на растењето на цистата и врзосно на кривата на растењето на цистата, може да се предвиди е, до, до, до одредена и кога таа ќе порасне до одредена димензија, за да доколку порасне до одредена димензија може евентуално да се интервенира доколку станува збор за единечна циста која што е кортикална циста значи на површината на кората на мозокот и евентуално за да се релаксира односно за да се намали незиното дејство нелагодно кое што би го доде како болка во лумбалниот предел доколку цистите остануваат со, со исти димензии, цистата останува со исти димензии подолг временски период, во тој случај не интервенираме, единствено се следи, така да и тие пациенти практично може би да немаат никакви проблеми, доколку се со мали димензии, доколку не растат, доколку стојат исти, доколку се кортикални, површни и не прават проблем. Е, сега, можеме да имаме и медуларни цисти, односно во средината на бубрегот, кои што доколку растат и понатаму, тие може да притискаат на изводните каналчиња значи на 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 бубрегот и со самото притискање врз изводните каналчиња на бубрегот можат евентуално да доведат до така наречена стаза односно застој на мокрачата. Самиот застој на мокрачата ќе има едно токсично односно се трупаат токсични материи, отровни материи бидејќи мокрачата побавно и по тешко се одлива односно оди до бешика до мочниот меор да. и во, и тој, се случај, сушност, во тој, тој случај не се случай, прочистува во тој случај не се прочистува така да и, и може да дое и да, до угинување односно оштетување на нефроните во тој случај значи ќе се почне ќе почне да се јавува една а, бубрежна болест која што во по почетокот може да биде хронична бубрежна болест и доколку цистата и понатаму прогредира понатаму расте прави притисок таа хронична бубрежна болест таа бубрежна болест може да доведе до оштетување на бубрегот така да суптилни се деловите, но многу е важно да не треба да се uh, крева голема паника. Ова е состојба која што се следи долгорочно, која што се предвидува, се планира, се следи и се утврдуваат и се дефинираат uh, одредени акции дали треба да се преземат. Uh, исто така важно е да се нагласи дека кога ќе се ехосонографски кога ќе се детектираат одредени цисти било на систематски преглед било кај интернистот или климатичниот лекар. Во тој случај е потребно е да се да се дефинира диференцијално дијагностички дали станува збор за само единична циста која што исполнета со бистратечност или па може би станува збор за некаква формација која што почнува да расте на бубрегот, која што би може да оди во прилог на некаква пролиферативна а, болест или да, на, на најлошиот, ние докторите секогаш размислуваме прво на најлошата можност евентуално да стане збор за некоја туморозна формација која што би се развила на бубрегот. Во тој случај, после э, ултразвукот, односно ехосонографијата, би требало да се направат дополнителни радиолошки иследувања како што се компјутер томографија, како што се магнета резонанса, и доколку э, она што сме го сметале дека било циста, било е в сушност некоја туморозна формација, во тој случај во консултација со э, специјалист уролог треба да се одлучи дали би можело или дали доаѓа во предвид оперативен третман на таа формација или пак дали би дошло во предвид понатамошно следење и конзервативен третман со одредени онколошки препарати кои што би го намалиле растењето на туморот. Сега значи преминуваме од една цистична формација до една туморозна формација бидејќи мора да размислуваме диференцијално дијагностички. Да, рековте секогаш вие лекарите на најлошото размислувате, но јас би ве вратил малку на почеток, односно она што го споменавте, бидејќи цистите може кај било кого да се јават, имали возрастна категорија која што е најоптоварена, но пред одговорот професор имаме јавување, некого на линија веќе добар ден. Ало. Добар ден, господјо. Добар ден. Добро дојдовте, кој е вашето прашање? Поздрав за емисијата, имам прашање за Благодарам. докторот. И Јас сум на возраст 65 години. Добро. Немам проблем со цисте на бубрезите, имам покачен креатининот. И ми рекоа дека тоа е оштетување на бубрезите. Праве веко, дека не, ми рекоа дека немам никакви проблеми на ехото. Е, сега креатининот ми е покачен на 160. Добро. Не Парам примам никаква терапија. господијата. Дали ова доволно? Да, окей, да, да. Благодарам. А, uh, пациентите кои што имаат uh, пораст на уреа и креатинин, тоа се така наречени деградациони продукти или распадни продукти на протеините кои што бубрегот <coughs> нормално би требало да ги елиминира. Доколку значи имаме пораз на овие э, деградациони продукти, станува збор э, потребно е да се направат дополнителни исследувања, што веројатно кај пациентката се направени, направила ехосонографија, потребно е да се направат дополнителни лабораториски исследувања, лабораториските параметри да се доанализираат. Овде видовме дека креатининот покачен, но можеби има и други параметри што се покачени како што се мастите, шекерите е, и така натаму. Дали има анемија или нема анемија? Во, и во тој случај истите овие пациенти, пациенти со хронична бубрежна болест, значи, е, се следат е, повторно долгорочно, се прави крива на прогресија на бубрежното оштетување. овде имаме 160 креатинин, треба да се пресмета гломеруларна филтрационата рата. еден збор е, се следи, станува збор за почетно во дадениот случај умерено почетно нарушување на функцијата на бубрезите, треба да се следи и долгорочно да се планира е, докаде како ќе оди прогресијата на оштетувањето на бубрезите и секако таа да се одложи што можно повеќе. Да, благодарам за првиот одговор. Повторно имаме јавување. Добар ден. Ало, дали ме слушате? Добар ден. Добар ден. Да, кој е вашето прашање, господине? Јас сум пред една година опериран од извадена ми е бешиката, простатата. Добро. И од едниот бубрек до другиот носам стома, кеха. Добро. Е на левиот бубрек имам циста околу 4,5 см. Добро. Голема. Не, докторот може ли да ми објасни за операција ли е, не е? Добро, благодарам за вашиот интерес и професор имаме уште едно јавување во овој блог. Добар ден. Ало, добар ден. Ало, добар ден. И вие сте на ред, господјо, одлично ве слушаме. Поставете Добра, го прашањето. Јас сум пациентка на докторот, Добро. го поздравувам. И Добра. сакам да го прашам, ми е откриено на надбубрежната жлеза тумор. Добро. и сакам да го прашам до која големина и како можам да дојдам до кај него сакам да се консултирам. А инако скоро 30, 27 милиметри ми е туморот. Дали ова доволно, професоре? Да, благодарам. Сакате на господинот или вашата добро, пациентка? Па добро, да почнеме поред. Првото да. прашање беше за пациентка што е оператив, оперативно третиран, веројатно на уролошка клиника, од ур... веројатно од уролози третиран. Да. А... 4 ,5 4 ,5 см, циста, 4,5 см. 4,5 мм. 4,5 е таа циста. Тоа не е некоја голема циста, секако доколку нема никаква клиничка манифестација, односно нема тегоби кои што би биле лумбално, во регионот на половината, доколку нема болки, практично треба цистата да се следи, дали расте, дали мирува. Тоа се прави на годишно ниво, еднаш годишно или два пати годишно, така да доколку цистата не расте, единствено ја следиме, бидејќи колку што разбравме опериран едниот бубрек, значи тука станува збор за единствениот бубрек кој што ни остана, така да не гледам простор за некаков оперативен третман. И втората Второто прашање беше дека е утврден тумор на надбубрежна жлезда. 27 мм. 27 мм. Туморот на надбубрежната жлеза веројатно е утврден после ехосонографска детекција и веројатно е направена компјутер томографија. Ова ова пореметување практично спаѓа во доменот на доколку станува збор за тумор кој што секретира хормони, обично бидејќи надбубрежната жлезда лачи хормони, минерало кортикост, кортикостероиди и, и слично. Овие заболувања спаѓаат во групата на ендок, на ендокринологијата, но сепак доколку е туморот од таа димензија, е, би требало да се консултира исто така и уролог кој што да одлучи, потребно е да одлучи дали хируршки треба да се третира туморот на надбурежната жлезда или не. И исто така е важно да се утврди дали таа надбурежна дали тој тумор продуцира хормони кои што прават хормонален дисбаланс и пореметување и проблеми во секојдневното функционирање на пациентката или не. Доколку не прат, во тој случај треба да се следат димензиите, да се направи исто така контрола, но мојата препорака е да се консултира ендокринолог и да се консултира уролог. Пациентката праша како може да да, да, да да ме најде да е ваша моја пациентка веројатно сум ја гледал и сум го можеби јас сум го детектирал туморот во амбуланта на, на клиника за нефрологија, мој термин матичен лекар термини има, не е дека е толку во моментов комплицирано, така да тука Може Тук... да најде. Да. да. И уште едно јавување имаме на линија. Добар ден. Ало, добар ден, господине Илје. Да, господијата открива Паланка, да, како јасу. сте. Да, јас сум. Еве, голем поздрав до вас, до докторот. Мене сте ми вие термен да ви Благодара. кажем секоја чеја што вие, мислим, ги слушам вашите совети и многу ми помага, толку сум задоволна и со душа чекам да поче вашата емисија. А, uh, убава недела и вака да го прашам докторот, нели сите ни препоручуваат да пиеме вода по 2 кила 3 на ден, господине, не, не и нели и да не ти се пие, вика пи вода. И како некад кад не ти се пие вода да пиеш, нели е тој штетно за бубрезите? сакам да го прашам на докторот да ми објасни дали е треба стварно толку вода да се пие или само кад ти се пие, а не се некој кога рече со сила па појдеш негде, па идеш тамо, ајде Благодарам уште еднаш за енергијата и информациите. И професори, уште едно јавување повторно имаме. Добар ден. Добар ден. Кој е Ке вашето прашање? Моето прашање е бидејќи во еден преглед на КТ, магнет, Добро. ми пишува дека имам а, по две ренални артерии за обата бубрега. Добро. Она што го гледаат и другите специјалисти ми рекоа дека сите имаат по една и Дали може тоа да предизвикува некој проблем? Бидејќи вика инфра нално аортата со промер до 16 мм, но извијугана со екстазија до 26 мм. Добро. Која започнува на 3.6 мм од излезот на дисталната лева ренална артерија. Дали ова доволно професоре? Благодарам. Дали на вистина за водата прво коментар или? Прво за водата, тоа е э, вака можеби беше кажано на еден интересен начин. Uh, се препорачува да се пијат повеќе течности. Uh, тие не мора да бидат, значи повеќе вода еве течности, тие не мора да бидат uh, во еден дел од денот, односно да седнете сега од сабали, да испиете три литра, дека е препорачал докторот. Туку мора да може пожелно е да бидат распределени по порции во текот на денот. Значи половина литро може наутро, половина литро на на пладне и половина литро на вечер, уште меѓу меѓу периодот да бидат до до 2 литра течности. Зошто е таа препорака? Препораката е заради тоа што практично потребно е да се перат, односно да поминуваат повеќе течности низ бубрезите. Кога поминуваат повеќе течности низ бубрезите, се намалува ризикот за создавање на така наречена нефролитијаза, односно камчиња на бубрезите или состојба на кристализација. Внесот на течности е важен не само за бубрезите, за сите ткива, за сите ткива и органи во во човековото тело. тело. Да. Ние сме поднеми каде што има многу мала, односно лоша навика не толку добра навика за внесна течности, посебно сме под, под небе, каде што летно време е прилично а, топла, тем, високи температури, често пати се потиме и нашите пациенти, нашите луѓе се дехидрирани. Пациентката спомна дека э, да се пие вода која ќе ожедниш, но која ќе ожедниш тоа е значи веќе дека си практично во една фаза на дехидратација, тогаш сензорите реагираат и бараат дека треба да внесеш вода заради тоа што практично си више влезен во состојба на дехидратација. И еве уште нешто да кажам, од навиките кои што треба да ги промениме, на вечер пред спиење обично не пиеме вода, цела ноќ тоа се 8 саати спиете, не пиете вода. Сабајле станувате, трчате на работа да стигнете е, негдека до 10 саат не пиете вода, најчесто пиете кафе. Кафето повторно е диуретик и се случува често пати да луѓето до 11-12 воопшто не внесат течности. Односно, од 8 са, од 10 саат предходната вечер до следниот ден 12, воопшто не е внесена течност, односно вода и Доволно практично. Тоа е еден период на дехидратација од 12 часа како не сме внесле никаква течност, секојдневни фази на дехидратација и заради тоа доведува до принесува за развој на нефролитија за односно камчиња во ова да. Што се однесува за второто втората, се разкажав да. можеби времето оди. Што се однесува за второто прашање, морам да кажам дека не е толку ретко да гледаме двојни ренални артерии, посебно на нашата клиника ние следиме пациенти кои што се подготвуваат за трансплантација. Така да здравите пациенти и здравите донори, кога им ги правиме подготовки за трансплантација, правиме таква ангиографија, каде што гледаме, многу ни е важно за да ги подготвиме пациентите за хирурзите, да знаат кој ќе влезат во оперативна сала, колку со колку артерии ќе се сретнат да бидат подготвени за оперативниот третман, така да често пати гледаме пациенти кои што имаат две ренални артерии, тоа не представува никаква компликација, односно се, се случува да биде физиолошки. Доколку е потребен одреден оперативен третман сега, да ви речеме трансплантација на бубрек или донор на бубрек, во тој случај има мала комп... тоа е ја отежнува процедурата, но не е воопшто компликација. Заради тоа ги правиме снимањата за да бидат е, спремни е, медицинските тимови кои ќе влезат да знаат со што се соочуваат. Благодарам професоре за овој прв дел од разговорот. Следува пауза за реклами, пауза по која што ќе ја продолжиме денешната тема бубрежни цисти. Продолжуваме со фактор здравје и денешната тема цисти на бубрези, тема која што ќе продолжиме да разговараме со доцент доктор Игор Николов, субспецијалист нефролог, кој што својата научна дејност ја врши на Медицинскиот факултет во Скопје, дел од Универзитетот Свети Кирил и Методи исто така во Скопје, а клиничката или практичната дејност на во јавната здравствена установа Универзитетска клиника за нефрологија, дел од Клиничкиот кампус Мајка Тереза во Скопје. Професоре, да го одговорите прашањето во однос на онаа популација што немногу е засегната и покрај лумбалната болка дали има останати симптоми кои што асоцираат на овие цисти. Вака, э, пациентите исто така може да развиваат и э, бидејќи постојат цисти кои што конфлуираат, односно се поврзуваат едни со други, кои што го изместуваат и го пореметуваат э, одливот на урината, се создаваат полни услови за нефролитиаза, односно за формирање на камчиња и исто така се создаваат полни услови за уринарни инфекции. Така да, многу е често, прилично чести и првични манифестации кај пациенти кои што имаат од овие од наследната група на болести, значи полицистични бубрежни болести, кај што спомнав дека можно е да имаат цисти повеќе од 8, да чести, честа симптоматологија која што прва ќе се манифестира е чести уринарни инфекции, кои што потешко се лечат со антибиотици, заради тоа што практично условите за живот на бактериите во тој дел е прилично uh, добар и за тоа што имаме застој на мокрачата, таа не може да се одлива. Исто така застојот на мокрачата може да доведе до uh, состојба на нефролитијаза. Пациенти што имаат полицистични uh, бубре, полицистична бубрежна болест, исто така манифестираат uh, uh, од симптоми и хипертензија, значи висок притисок, и може да манифестираат uh, аневризми кои што ќе бидат лоцирани во мозокот како симптомато како како клиничка слика која што би се на, би настадала абрупно ма, брзо и одеднаш да, тој и то, крвен сад всушност проширен крвен сад кој што може да прсне затоа што имаме практично заради генетските промени, а станува збор за зборуваме за за полицистична болест која што се наследува наследно доминантно рецесивно Овие пациенти, значи, манифестираат хипертензија заради промени на крвните садови, може да имаат аневризма како клинички настан и, исто така, покрај цисти на бубрезите може да имаат во исто време и цисти на црни одроп цистите на црниот дроб не даваат некоја посебна симптоматологија, најмногу даваат полицистичните бубрези кои што се, кои што се на бубрезите. Симптоматологијата може да биде манифестирана, значи со чести уринарни инфекции, со е, калкулоза, нефролитиаза, со растење на цистите, прскање на цистите, цистата која ќе прсне може да се појави така наречена хематурија, односно крв во мокрачата. Често пати пациентите кои што имаат вакви повеќе цисти може да манифестираат крв во мокрачата токму заради растењето на цистите, но некојаш и самите растат, може да прснат и прскањето може да доведе до крварење, односно хематурија која што ќе биде во мочката. Да, уште едно јавување имаме на линија. Добар ден. Ало, дали ме слушате? Добар ден. Влучам во емисија за доктор. Да, во емисија сте во фактор здравје. Добар ден, господја. Да се уклучам, сакам. Да, веќе сте вклучени. Кој е вашето прашање? Вака, моето прашање е јас пошто се јави пред известно време. Добра. Пред некое време на докторот треба да му кажам дека јас направив вака, јас за надбубрежната жлеза имам три пати направена компјутерска томографија. Добро. Зборувајте. Имаме технички проблем, ве поканувам повторно да се јавите во факторот здравје. Дали имаме уште едно јавување? Добар ден. Доколку не, слободно јавете се ако имате интерес. Професоре ме интересира кога веќе кажавте ехотомографијата или утрасонографскиот преглед е оној кој што ги утврдува и со кој што случајно или намерно ги откривате цистите, кога се препорачува компјутеризираната томографија и како се третираат понатаму цистите. Доколку Ако не се од оние кои што само се следат, нели имаат прогресија? Доколку станува збор, доколку станува збор за полицистична бубрежна болест, значи, аду, адул, аду, тип, Da. Во тој случај ултразвукот представува една ориентациона метода која што ги дефинира цистите со димензии, одредени колкави се. Сепак се препорачува еднаш годишно да се прави компјутер томографско снимање. И со ова компјутер томографско снимање точно се детерминираат димензиите, бројот на цистите, изгледот на бубрезите, бидејќи тие бубрези кои што се полицистични практично имаат нерамна површина, токму ради овие цисти, ради овие меури кои што постојат на, на самиот бубрек. Еднаш до еднаш и полгодишно правење компјутер томографија ни дава информација за прогресијата на бубрежната болест, односно на цистите, полицистичната бубрежна болест. Доколку се манифестира растење на овие цисти, ние можеме да предвидиме да планираме понатамошни оперативни третмани, доколку има потреба или пак доколку прогредира хроничното бубрежно заболување кое што постои бидејќи полицистичната бубрежна болест може да доведе до бубрежно заболување или хронична бубрежна болест, во тој случај можеме да планираме и да предвидуваме кога пациентот би се приближил до дијализно лекување. Mm -hmm. Многу е важно да се нагласи дека адултната полицистична бубрежна болест е прилично често заболување, се среќа на еден од 500 жители или на еден од 1000 жители и кај пациентите кои што се на дијализа во во земјата и во светот практично од 3 до 5% од пациентите на дијализа се заради ова полицистична бубрежна, бубрежна болест како основна основна причина за за тоа што завршиле на дијализа односно за дисфункционалност на бубрезите. Е сега во однос на третманот Ви реков покрај тоа што се третираат овие, сим, овие клиничка слика, овие симптоми кои што се јавуваат како што се уринарната инфекција, крварењето, многу е важно да се следи и да се третира хипертензијата. Значи крвниот притисок е тој кој што доведува до прогресија на бубрежното заболување и доведува до зголемување, односно брзо по зголемување и забрзување на растот на цистите. Значи потребна ни е контрола на хипертензијата. Потребна не е контрола на уринарните инфекции, потребна не е контрола на крвната слика, значи доколку се развија анемија, потребно е секако да се интервенира. И исто така, во по поново време, постојат и одредени медикаменти кои што терапевски, со кои што терапевски може да се интервенира, кои што според најновите научни сознанија доведуваат до тоа да го инхибираат, односно го, го забавуваат растот на цистите. Тоа се една група на лекови, се нарекуваат ваптани, од групата на ваптани евентуално потребно е да се размисли дали е дали би можело да се третират е, цистите со со овие медикаменти а се со цел да се забави нивниот раст тоа е збор кај оние пациенти кои што има значи забрзан раст mm -hmm. и она што е важно според кои критериум или кој е протоколот за следење на цистите а кога се даваат еве оваа група на лекови во однос на третирањето на цистите Предпоставувам дека иако доколку... се извинувам што ќе ве прекинам во медицината еден и еден не е два нормално, сигурно дека секој пациент индивидуално го следите, го контролирате и одреден тип на цисти и големина нормално не е ист пристапот кај едниот односно другиот пациент. На, најважно е следењето на најважно е следењето и контролирањето на тензијата на крвниот притисок. Доколку крвниот притисок не е во контрола, во тој случај се забрзува оштетувањето на бубрезите и се забрзува се забрзува растот на цистите. Пациентите кои што имаат лоша контрола на крвниот притисок можат лесно да доведат да дојдат до, диабет, до, терминална бубрежна болест, во кога треба да дојдат на диализа. Понатаму, имаме други причини кои што исто така ги оштетуваат бубрезите заедно со цистите, значи доколку имаме пациент со диабет, хипертензија и така натаму, сето тоа допринесува да се забрза оштетувањето на бубрезите. Доколку цистите растат со проградираат со поголема брзина, во тој случај треба да се размисли за давање на оваа група на лекови кои што според последните испитувања имаат добар ефект, меѓутоа секако имаат и одредени несакани ефекти. Од несаканите ефекти тоа е така наречената полира, односно ги терат пациентите често да мократ. Така да имаме треба да се извага кос бенефитот, значи дали има предности, дали ќе добиеме нешто повеќе или не. Во секој случај примарно секогаш би било контрола на крвниот притисок. Значи тоа е основно и рековте веќе луѓето со коморбидитети или пропратни заболувања како срцевите, диабетесот, исто така спаѓаат. Исто така треба да бидат добро контролирани, да. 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 Имаме повторно Добар ден, Alo. господине. Добар ден, поздравите го прашањето. Поздравите го прашањето. едно го едно, работи за бубрезите. Добра. Мој човек, некаде да на 40 на години, до сега не се поплачил на некакви болки, сега изненада се јаува во бубрекот камен 9 милиметра, скоро значи сантиметра. Како може да се освободи тоа? Може ли со лекарства или мора операција, ако сакате да ми дајте? 9 му, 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 милиметри му, му. или сантиметри еднаш кажавте една милиметра. милиметри, милиметри, борет. Милиметра, милиметри, Добро. Значи, 9 милиметри тоа е значи многу големо. Добро. Каменот, Добро. То, секој, за Добро. Благодарам за интересот и последното е ќе го вклучиме во фактор здравје. Добар ден. Добар ден. Вашето прашање, господја. Да, секам да го прашам, почитуваниот доктор, да. дали може со едно обично ехо на абдомен да се открие болест во бубриците? Mm -hmm. Добро, благодарам за вашето јавување. Сакате на господинот поред така, да, по Поред да почнеме. Да. Значи, прашањето беше за mm -hmm. калкул или камен. 9 мм. Mm. 9 мм. Mm. Начинот на живот, веќе спомнавме овде, начинот на живот во ова и навиките <coughs> за невнесување доволно количество на течности, допринесува да во текот на животот се формираат прво кристали во обврезите, тие кристали на нив се натоложува дополнителни кристали и да започна се формира камче или калку, кој што со текот на времето може и понатаму да расте и да прогредира. Овде станува збор за камче понато на што не, што ни го кажа, станува збор за камче кој што не е давало никаква симптоматологија, се дека одеднаш еднаш не веројатно не почнал да се придвижува. И во тој случај пациентот чувствува почувствувал симптоматологија, заради тоа што се и заради тоа се јавил на лекар. 9 мм престава камче кој што не е со голема димензија, така да најверојатно би можело да се измокри тоа камче, има а, или пак да се преземат мерки за него кршење до дробување сепак треба да се консултира матичен лекар, матичен интернист за да проценка дали е потребно кршење на камчето или пак ќе може медикаментозно да се интервенира со однес спазмолитици кои што би ги релаксирала релаксирале мускулатурата на изводните канали на бубрегот и евентуално тоа камче да се измокри. Доколку не може да се измокри, ќе треба да се консултира значи лекар, секако доколку дава болки. А доколку и понатаму не дава болки, во тој случај треба да се смени начинот на животно на де животот, односно да се внесува течности, со тој начин да се пере камчето, да не се дозвола да се таложат и понатаму кристали на него, за да тоа расте заради тоа препораката на лекарите да се внесуваат што повеќе течности. Да. Вториот второто прашање беше за господијата што се јави, да. За господијата која што не се секам се праша за се интересираше за цистите, за бубрезите и... Не, дали со ехо може да се вдвака. Ехото да. е дополнителна метода на испитување на... Абдумен, на ехо да се забележат болести така, или метода, Дополнителна метода за испитување и добивање на целокупната слика за состојбата на бубрезите. Со ехо, само ехо, не може да се постави диагноза. Значи, за да се постави диагноза, потребно е целиот мозаик на испитување да се заврши. Мозаикот на испитување што се лабораторија крвната слика значи дали имаме пораст на деградациони продукти, дали имаме некаква инфламација, некакви инфекции така натаму. Потоа мокрачата треба да се изанализира, дали во нејзи има кристали, дали во незе има бактерии, дали има некои промени протеини, дали има во незе. и во врз основа на целиот тој мозаик на испитување постојат калкула... Калкулаци... калкулативни формули и така натаму, формули врз основа на кои што можеме да дефинираме, да допрецизираме, да утврдиме дали постои некакво ренално оштетување. Реналната патологија, односно оштетувањето на бубрезите представува прилично честа патологија, но таа не дава симптоми. Бубрезите не болат се додека не е, не е, р... напредна не е фаза, некоја сигурно. напредна фаза. Не е некоја напредна на заболувањето, заради тоа потребно е да се мисли, но сето тоа може да се направи на примарно и на секундарно ниво, се додека и да се следи на примарно и секундарно ниво од систем, се додека не дојде до некоја посериозна и под вистинска диагноза која што би требало да биде следена следена од нефролог. Сигурно тоа е таа терминална фаза диализата и потоа може би одстранувањето доколку целосно нели дојде до крајна фаза и нема веќе враќање назад на бубрегот или бубрезите. Со оваа констатација ќе ви се заблагодарам професоре за вашето гостување, ми беше задоволство и покана повторно да се соочиме овде пред камерите. Ви благодарам за поканата. Со благодарам. Уште еднаш и мене ми беше задоволство Доцент, доктор Игор Николов, нефролог, ви стои на располагање за закажување термин и советување во јавната здравствена установа Универзитетска клиника за нефрологија, дел од клиничкиот кампус Мајка Тереза во Скопје. Тука ви благодарам за вашето внимание и соработка и денеска во Фактор здравје ви ве поканувам повторно утре за неполни 24 часа да се сретнеме овде во новото продолжение од Фактор здравје. До тогаш пријатно.